Иако Водостопанство Брегалница на време ги најави роковите за пуштање на водата за наводнување од реките и акумулациите, сепак дел од земјоделците сѐ уште не завршиле со подготовките на површините за пролетната сеидба на оризовата култура. Пуштањето на водата од масалница во Оризарско поле, закажано за 7 април Благовец, предизвика поделеност кај тамошните земјоделци, во зависност од тоа кој ги има изорано нивите и поправено дајамите. На поголемиот дел им одговара раната сеидба, бидејќи таа најесен ќе овозможи рана жетва. Па добро, постепено иде орањето, сеа дарлањето може за некој ден и да се припрема. Орање, дарлање, одма фрлање ѓубре и некој па чека после на зелена маса. Други пак сметаат дека многу ниви стојат неизорани и пуштањето на вода ќе ги поплави, поради што не ќе можат да се обработат и посеат. Дотолку повеќе што подземните води држат високо ниво, а и нивите се влажни од обилните врнежи и изливањето на реките, па орањето и дарлањето е невозможно. Да, подготвени, ама не се ни еден четврт подготвени за вода. Многу слабо има што се завршени. И така, ама мене се чини дека за водата уште е рано, барем од 10-ти, па може и до 15-ти. Но општ е впечатокот дека топлото и сончево време ќе им даде доволно простор на земјоделците благовремено и квалитетно да извршат сеидбата на оризовата култура, што е предуслов за богат род. Во Кочанско пролетва под ориз ќе бидат посејани вкупно 4500 хектари, што е мало зголемување во однос на претходната производствена реколта.